Здраво на сите, јас сум Маријана Коскарова, коосновач на Creative Hub. Моментално се наоѓам во Мајами, каде што раководам со нашата трета канцеларија, Creative Hub Мајами, која што е лиценцирана од Американското министерство за образование или US Department of Education. Сакам да ве поздравам сите. Многу ми е драго што сте денеска наши гости на настанот кој го организираме во Public Room. Се надевам дека ќе бидете еден од среќните добитници на стипендијата која што ја даваме. Меѓутоа, доколку и не сте, би сакала да ви дадам неколку насоки за тоа што треба и што би правела јас доколку јас сум на ваше место за кариера. Кога размислувате дали да вложам време, дали да вложам пари, она што можам да ви го кажам е дека времето сега ќе помине, а што ќе направите со него зависи само од вас. И ништо да не направите, пак времето поминало. Меѓутоа, доколку се одлучите дека ова се 6 месеци кои што сакам да ги инвестирам во моето знаење, и понатаму, 5 години од сега, сакам да работам за американска компанија, тогаш можам да ви кажам дека сте на вистинското место. Зошто? Денеска сме тука, јас сум во Мајами, во Adrift Mare Restaurant, во AKA Hotel, каде што организираме коктейл настан за нашите компании и партнери. Имаме повеќе од 20 компании и партнери со кои што соработуваме, како Journey Truck, како Kanji, како Modernize Marketing, како Weinbach Group, како City of Miami, за кои што работевме сајт, неколку venture capital компании, така што дали има можност, има можност. Како ние ќе ве донесеме вас до оваа можност? Преку натпреварите за вработување кои што ги организираме со компаниите. Creative Hub е единствена академија која што организира натпревари за вработување, тоа се технички интервјуа на кои што ние викаме на компанијата: дајте им задача на нашите студенти и оставете нека се докажат. Доколку некој е добар, тогаш продолжете го процесот на интервју. Тоа е можноста која што ние можеме да ви ја дадеме. Јас нема да ви ветам нешто што не можам да го остварам. На крајот од денот се зависи од вас. Човек што има вештини нема проблем да најде работа. Човек што нема вештини има проблем да најде работа. Она што ние го имаме е официјална американска диплома и клуч за Америка. Ви посакувам среќа на сите денеска и се надевам дека ќе бидете наши студенти.